Македонија има историска шанса да каже да за францускиот предлог и процесот на пристапување кон Унијата да започне во идните денови. Ова е главната порака од председателот на Европскиот совет Шарл Мишел, кој е во еднодневна посета на земјава. Според него станува збор за, како што кажа, балансирано решение кое ги задоволува и македонските грижи. Your language and the public respect that. But actually, the EU legislation will all be translated into Macedonian. We are also very aware of the concerns expressed by some regarding your national identity. And you can count on my full support as President of the European Council to systematically stand up for your legitimate rights. Ovo je konečan evropski predlog. Овозможува безусловен старт на пристапните преговори на Република Северна Македонија со Европската Унија и операционализација на одлуката на Европскиот Совет од март 2020 година. Преговорите со Европската Унија ќе можеме да ги започнеме веднаш по денесувањето на нашата одлука за прифаќање на предлогот. Од овие причини не треба повеќе да чекаме. Да искористиме историшката шанса за напредок на државата. Да размислуваме рационално, мудро и одговорно. Да мислиме на иднината на нашите деца. Мишел присуствуваше на денешната владина седница, на која сепак францускиот предлог не беше ставен на дневен ред. Тоа ќе се направи откако ќе завршат консултациите и ќе биде објавен билатералниот протокол, најави премиерот Ковачевски. Потоа, како што рече, сите документи ќе бидат доставени до собранието кое ќе треба да ја донесе конечната одлука. Наша обврска како идна членка на Унијата ќе биде да работиме на добрососедските односи и тоа ќе го правиме преку исполнување на договорот за добрососедство. Исто како што го правиме со исполнување на договорот од Преспа. Во овој контекст сакам да повторам, протоколот меѓу Република Северна Македонија и Република Бугарија не е нотиран во преговарачката рамка. Тоа е билатерален документ кој не е дел од европскиот пакет. Европскиот предлог и протоколот се две различни неповрзани процеси кои во моментов временски коинцидираат. Првиот човек на Европскиот совет, Мишел, пак прашан дали може да гарантира дека Бугарија нема во текот на преговорите повторно да ја блокира Македонија, истакна дека ќе направи се што е во негова моќ да спречи такво нешто. To make sure that this process of development will progress without being trapped, without being spoiled by some elements that are not directly related to this development process. Мишел претходно имаше средби со председателот Стево Пендаровски, а попладнево беше и во собранието на средби со председателот Талат Џафери и координаторите на пратеничките групи. На сите ја пренел пораката дека ова е шанса и за Македонија и за Европската Унија, што не треба да се пропушта.